800 квадратни метри тротоари се уредуваат и замена на водоводна мрежа на три улици се врши во штипската населба Дузлак. Повеќе од 800 метри квадратни тротоарска површина ќе биде истретирана и нешто повеќе од 900.000 денари е вредноста на ова кое што ќе се работи следните денови. Во оваа населба престојат и други активности. Во населба Дузлак, освен оваа тротоарска површина која што ќе се уредува, планирано е да бидат опфатени уште неколку улици и со замена на водоводна мрежа, како што е улицата Свети Николска, а веднаш потоа и асфалтирање. Предвидени се дополнителни активности во насока на детски реквизити во веќе постоечкиот парк во населба Дузлак. Населбата е во плановите на општината и за идната година. Во буџетот за 2025 верувам дека ќе влезат и други потези кои што ќе бидат испланирани и верувам дека ќе продолжат активностите во населба Дузлак со цел урбанизирање и третирање на површини кои што имаат потреба и се на барање на граѓаните.